Во соработка со УСАИД, Средното општинско училиште Љупчо Сантов работи на уште еден значаен проект, а тоа е опремувањето на кариерниот центар, кој што ќе биде од исклучително значење за градење на капацитетите за иден кариерен развој на наставниците и учениците. Добиен е мебелот и дел од опремата и согласно динамиката која што ја определува УСАИД, до крајот на месецот треба да се докомплетира опремата и да се постави во просторија која е однапред определена за таа намена, а тоа е досегашниот мултимедијален центар. Не се испорачани компјутерите и уште мал дел од опремата. Мебелот е тука, ние веќе се организираме да го поставиме за потребите на кариерниот центар. Паралелно со опремувањето на центарот, изготвен е извештајот за успехот на учениците и работењето на училиштето во првото полугодие. Извештајот е изготвен, усвоен на Совет на наставници и е доставен до основачот, односно до Советот на општина на Кочани. Се надеваме дека ќе биде усвоен. Во претстојниот период ни престојат и други активности, како што се организирањето на екскурзијата за учениците од трета година. Тоа е постапка која што е започната, а понатаму ќе се фокусираме на подготовките за државната матура за учениците од завршната година, за екстерното тестирање, тековни активности кои што се карактеристични за овој дел од второто полугодие од учебната година. Новиот кариерен центар во училиштето ќе биде на услуга на учениците, а со помош на него тие ќе може да се информираат за понудата на факултетите, а со тоа и за нивната понатамошна професионална определба.